Сите стрекни семејства наликуваат едно на друго, а нестрекните, секој на свој начин со својата собствена несреќа. Ја немаат привилегијата сите да бидат стрекни. Судбинските шамари понекога знаат многу да болат, задаваат удар таму каде што најмногу боли, каде што човек најмалку очекува. Но кога најмалку очекуваме, Бог подотвара врата и нуди излез од тешката ситуација, како што е во следните случаи на нашите сограѓани. Значи, почитувани присутни, драги браќа и сестри, сите среќни семејства наликуваат наедно, а несреќните, секој на свој начин со својата собствена несреќа. Ја немаат привилегијата сите да бидат среќни. Судбинските шамари понекога знаат многу да болат, задаваат удар таму каде што најмногу боли, каде што човек најмалку очекува, кај децата. Но кога најмалку очекуваме, Бог подотвара врата и нуди излез од тешката ситуација. Таков е и нашиот случај. Наташа Николовска од Прилеп има 7 години и поради болест на централниот нервен систем се уште не може сама да оди и да зборува. По двомесечниот престој во детската клиника во 2010 година во Скопје и критичната здравствена состојба низ која што помина, сега се наоѓаме пред уште поголем предизвик. Благодарејќи на голема хуманост од едно лице од Германија кој што ни ги подари лековите, здравствената состојба на малата Наташа се стабилизира, но сега се наоѓаме пред уште поголем предизвик. Како овие лекови самостално да ги набавуваме? Редовната терапија што постојано прима за контрола на нападите чини секој месец над 1000 евра. Бидејќи овие лекови не се на позитивната листа на Фондот за здравство, а рефундирањето на финансиите е неизвестно, државата нема одвоено парични средства во програмата за ретки заболувања. Поради видот на болеста и неподвижноста на Наташа, потребно е задолжителна физикална терапија во Костозглобната болница во Свети Аразмо од Охрид. Секоја година 4 пати по 30 дена. И за оваа рехабилитација секој престој се наплаќа по 400 евра за мајката придружник. Исто така е необходна и биомеханичка рехабилитација, со која се остваруваат задоволителни резултати, со која пациентите се осамостојуваат и ги враќаат изгубените функции на своето тело. Годишниот третман за оваа рехабилитација чини 3400 евра, а упис веќе имаме добиено за упис покана од раководителите на центарот од АБАРА од Белгија. Со последното конзилиарно мислење од ноември 2011 од страна на стручниот колегиум на детската клиника ни се препорачува да извршиме оперативен зафат, така наречена палиативна оперативна хирургија во некој од клиниките во $450 a baby's right here. The kids are coming back here. $500. $500. Thank you very much. $500. $500. $650. The dad's back in front. $650. Again. Third. Final. Call. That's $650 here this evening. Are we selling? Selling. I think you deserve that. It's all. Thank you. Great feeling against your family. Something for you to remember when you're having dinner. Well done, what do you deserve? A round of applause, another big round of applause. That was great, a great spirit here tonight. Почитувани гледачи, еве во InTV го имаме господинот Владко Неделковски, кој што е благајник на
добротворната организација, хуманитарна организација Свети Архангел Гаврил од Сиднеј. Па јас лично моите очекувања беа големи, меѓутоа ова е навистина повеќе од колку што очекувавме. Сега можам да кажам некои приближни бројки. Од аукцијата се собраја околу 11.700 долари. Од самата лотарија, продажбата на тикетите беше околу 3.100. И имаме донации кои што луѓе што подарија, што сака да останат анонимни, просто само кога слушнаа за што сето се работи, за што правиме оваа акција, тие само рекоа ние сакаме да донираме. Истото се случи и вечерва, имаме донатор од 2200 долари, кој што само дојде до мене и рече сакам толку да дадам. И јас немав зборови што да кажам во тој момент. Само и имаше многу такви хумани луѓе вечерва, што ги видовме тука сите заедно. Меѓутоа едно е важно, што ние како организација не можеме ништо да направиме ако ве немаме вас. Македонската заедница и спонзорите, морам да ги спомнам тројцата спонзори, Лјупчо Огненовски со катеринг и Линден катеринг, исто и Кире Филиповски, кој што многу помогна и донираше големи награди во акцијата. Тоа е Millennium Travel, да? Millennium Travel, а исто морам да го спомнам, еден од нашите најголеми донатори и спонзори, без кој ова вечер немаше да биде што е и што се случи, тоа е Глед груп, кој што собственикот донираше сето ова пиење што ги имавме, сето ова салата кај што бевме, тој сето тоа го се понуди, не се сложи, ние не го прашаме тоа да го направи, тој се понуди, го даде тоа од срце, сето тоа да го плати и стигнавме кај што стигнавме до тие бројки. Ако ги рачунаме 11.000 плюс, имаме околу 13.000 од картите, тие се 24-25 скоро и плюс лотаријата околу 26-7.000, така грубо кажувам сега. Сега, после ова очекуваме да има некои други донации и не сум сигурен до која бројка може да завршиме до крајот на неделата. Гледајќи во тоа, како луѓето од срце даруваат, ова е потврда на тоа дека нашиот народ е даражлив народ, онака како што и светиот апостол Павле секаде го фали македонецот дека е многу даражлив. И во се владе Божја промисла и во ова нешто владе и е присутна Божјата промисла со тоа што кога другите страдаат, ние да можеме да ја покажеме нашата љубов. Затоа што љубовта на човекот кон другиот се покажува токму во страданието. И то... Господине Бочкаровски, може ли накратко да ни кажете кога вашето друштво е формирано, кои се целите на вашето друштво и едноставно кои се плановите во најблиска иднина? Во иднина планираме во блиска иднина да исто така да имаме пикник и на 28. јули оваа година ќе имаме илинденска прослава исто тука во спортскиот центар Илинден. Така да подготовките се во тек, па се надеваме дека на таа вечер ќе имаме ќе собериме доста средства кои ќе бидат наменети така за хуманитарни цели во иднина. Одлично. Меѓутоа, ете, гледаме дека треба да се изгради Македонската православна црква во Ливерпул. Станува збор за Света Богородица Пречиста. Се разбира, таму се потребни доста солидни парични средства. Меѓутоа, дали ќе, ете, смогнеме сили овие два долгорочни проекти да ги видиме на виделине, што се вели? Да, секако, ние ќе бидеме вклучени во помошта на Пресвета Богородица, црквата, храмот на Пресвета Богородица кој ќе се гради во Ливерпул. И сега скоро има ти организирано вечера, па се надеваме дека на таа вечера ќе се собера доста средства и во иднина ние ќе организираме исто така
вечер ќе одредиме кога тоа ќе биде и нормално дека ние ќе помогнеме за овој храм што побрзо да се изгради, сите заедно како православни христијани во Сиднеј ќе направиме да имаме уште не само Пресвета Богородица, него и да дај Господ и да имаме. Почитувани гледачи, вечерва со нас исто така еден од менеджерите овде во Австралија и истовремено и председател на Австралиско-Македонско-Ромското друштво од Мелбурн, Австралија, господинот Суат Ејвазов, кој е организаторот на овој голем спектакл со весели момци Деси и Емилија Божинова. Па би го запрашале неколку прашања. Како прво, Суат, добро вечер, добро дојавте во Сиднеј. Добро вечер, господине Горане, и благодарам за поканата што не понудивте дојавте вечер на овој спектакл, што се вика комунитарен концерт. Почитувани гледачи, покрај мене е Деси, кој е пристигнато овде во Австралија на една голема турнеја заедно со оркестарот Весели момци Емилија Божинова. А турнејата веќе започна, се одржува безбројни концерти низ Австралија. А па еве ќе запрашаме неколку зборови да ни кажи како се осеќа ова вечер и како оди турнејата. Добро вечер. Добро вечер. Еве прво прашање, тебе ти е првпат во Австралија, нели? Да. И како се осеќате? Одлично. Одлично, прекрасно. Би сакала прво да упатам поздрав до македонско-австралиската ромска заедница. Сакам да ги поздравам моите колеги од Весели момци, исто и колешката Емилија, како и сите гледачи на ИНТВ Австралија. Овде и сега, почитувани представници на вашите влади, почитувани организатори, бизнисмени, политичари, доктори, водители или известители, но во суштина родители, мајки и татковци, од срце ве молам, не дозволувајте еден што току почна детски живот да згасне. Не дозволувајте ова да остане незаприметено. На ова дете овде му е потребна вашата помош. Да можеше да оди изборува, само ќе дојдеше кај вас и ќе побараше помош од вас. Ние сме само родители и знам дека во ова сето сме сите заедно и дека би требало да делуваме како еден свет спрема една единствена цел, да си подаваме рака едни на други. Се плашиме дека ќе го загубиме животот на нашето дете, ако не успееме да ги обезбедиме потребните финансии за набавка на лекот, кој чини над 1000 евра месечно. Но стравот поминува кога ве гледам како несебично, со драга волја сте спремни да подадете рака. Бидејќи постои јазик кој е над зборовите, а тоа е љубовта. Благодарам.